Повелете. Да се биде учител, наставник, професор, воспитувач е најблагородната, најубавата, но и најодговорната професија, што подразбира огромна посветеност не само кон младата популација, туку и кон оној на кој му се потребни знаења, вештини и мотивација. Учителот, наставникот, професорот, просветниот работник е огледало на воспитно-образовниот процес. Клучна алка за подобро образование и воспитание на младата популација. Едно општество може да оди напред само ако водиме грижа за зголемување на квалитетот на образованието. А токму наставниците играат најзначајна улога за унапредување на образованието, но уште повеќе и за децата правилно да се насочат кон иднината во сите современи сфери и аспекти од животот. За наставниците, секогаш во центарот на вниманието биле, се и ќе бидат учениците и студентите. Грижата за наставникот е грижа за оние кои ги воспитуваат и образуваат нашите деца. А децата се нашата иднина, градители на нашето општество. Борбата за подобар животен стандард и достоинство на наставниците е борба за идните генерации. Просветните работници не сакаат да бидат потценети, девалвирани и уценети, пренатрупани со технички активности кои ги одвлекуваат од суштината на воспитно-образовниот процес. Сакаат да бидат морално и материјално соодветно вреднувани, да работат во современи училишта, без казни и терор, со поголеми плати и подобри услови за работа. Бараат да бидат вклучени во подготовките на сите реформски процеси, да го дадат својот придонес за образованието. Ако можеше за 7 години, секоја година, да се зголемува платата на наставникот, нема оправдување сега да не се зголемат. Законска обврска мора да се почитува. Одговорност на власта е да ги зголеми платите на наставниците во септември за 12%. Од овде, пред зградата на надлежното министерство, порачуваме: нема оправдување, зголемете ги платите, наставниците го заслужуваат тоа.